Невакцинираните пациенти ги полнат болничките капацитети. Повеќе од 80% од заболените кои се примаат во здравствените домови немаат примено ниту една доза на вакцина, потврдуваат здравствените власти. Најголем број од пациентите во болниците, и тоа е проблемот, се невакцинирани. 80 и нешто проценти. Околу 9% од смртните случаи се вакциниран. Меѓутоа тоа се пациенти кои што на вистина имаат тешка состојба, имаат сериозни коморбидитети. Никогаш никој никаде во светот ниту пак ние сме кажале дека вакцината целосно штити. Кажуваме дека штити, сериозно го намалува ризикот од тешка форма на болеста и неколкукратно, според студиите 20 пати го намалува на ризикот од смртен исход. За сега се уште нема податоци дали ќе треба уште една доза од вакцината против коронавирусот. Од Министерството за здравство велат дека се во контакт со представници на компанијата Pfizer и дека ги следат клиничките испитувања. Иако се уште не е официјално, досегашните истражувања укажуваат на тоа дека најверојатно ќе биде потребна и трета доза. Бројот на активни случаи во државата во меѓувреме се искачи на речиси 15.000, од кои најмногу заболени има во Скопје, Тетово и Гостивар. Во исто време се зголемува и бројот на починати. Од стартот на пандемијата 6013 лица го загубија животот компликации предизвикани од коронавирусот. Вкупно 544, 488.000 лица или помалку 30% од граѓаните на земјава до вчера примиле две дози од вакцината против COVID-19.